Абе, Виктор, го кастрираат таткото, бе. Абе, Орес е на крафт, брат, Орес е на крафт. Еве, премести, леле, дај, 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 молам, молам, отпуснете, Горас. Остави го така, остави го така, остави го така. И поздрав, геймери, добро дојдовте во моето ново видео. Денеска ќе правиме Q&A. Ајде сега почнуваме. Првото е, чекајте. Значи, првото е, кои ти се најдобри другари од Радишани? Oh my God! Од Радишани ми се 462 Лука и Димитар Ѓорѓовски. Добро. Кој ти е најдобар другар што учи во Васил Антевски Дрен? Абе, тоа Гуц беше? А, Борис. Па, Викица Квикица ми е омилен другар, добро. А, втор најдобар ми е 462 Лука. Кој ти е омилен филм? Па, чекај, како беше? Па Wednesday и еден српски беше хумор и Титаник. Добро. House tour. Па значи, еве го мојот дом. Добро. Добро. Иво или Јана? Ќе одговорам со Јана. Која ти е омилена RGB Productions песна? Омилена песна ми е, како се викаше, Гранџот. Од каде ти текна името Гораст? Па, кога бев мал, кум ми кажа: „Ти се допаѓа ли името Гораст?“ Јас кажав: „Ајде, ми се допаѓа.“ Добро. Кога ново видео, царе? Секоја среда, дечки, аплодирам видео, не се секирајте. Кико Бабуш или Гоце Делчев? Па, би рекол Кико Бабуш. Колку пати дневно трепкаш? Па, 1000 пати дневно трепкам. Колку ЦМ? 15 сантиметри, поздрав. Добро. Повеќе сакаш јаболки или лубеници? Повеќе сакам јаболки. Може shout out. Поздрав до Буци Цуци на Инстаграм. Ајде си тјатнете, еве тука вака ќе искочи. Буци Цуци. Добро. Кој број на патики носиш? Носам број 43. Колку ти е голем? Тоа е приватност. Дали би го ебал Блейд ако беше жена? Да, би го. Oh my God! Прашувам, одговор, плиз. Ова не е вистинско прашање, не можам да го одговорам. Што мислиш за лемури? Па ми се допаѓаат лемури, дека ги има во Пингвините од Мадагаскар и така интересни ми се малце. Која ти е омилена секс поза? Тоа исто така приватно, такви прашања не одговарам. Добро. What is your favorite color? Јас favorite color немам, али ајде ќе кажеме оваа бојава на зидов тука вака. Добро. Добро. Рейтни лемур of D1-10. 9 ќе кажам. Джин тоник или алт типка у парк да ти се помоча у уста? Па, второто јас би го одбрал, ама зависи до типката. Да. Која ти е омилена боја на шалч? Плава. Абе, зошто се закјутевте толку? Не знам, брат, неудобно се осеќам некако. Што мислиш за зборот кебап? Па, ми се допаѓа, така убава звучност има. Squirt или Cream Team? Па јас ќе кажам, ајде, Cream Team. Добро. До кога ќе ја пушташ косата? Па не знам, неам во план. За колку пари би се шишал кец? Па за повеќе пари, да кажеме. Пиши ми приватно. Аха, ова прашање ќе го одговорам приватно. Добро. Ако Јанко има пет јаболки и Јане му земе три, зошто кравата дава млеко? Бидејќи, не знам. Не знам зошто дава млеко, праве. А? На шо? Ајде, добро, чекајте, уште прашања стигаат. Чекај. А, сум имал уште прашања, добри сме. СП. Па еве, јас зборам со моите пријатели Виктор и Лука. Добро, а не го одговарам. Како си? Јас сум многу добар, така, добар сум баш. Зошто искачаш во дупки? Ова не го разбирам прашањево. 1000, многу евра или да имаш рак и да не го излечиш? Па, јас би рекол еврата да ги, па чекај. 10 милиони евра. Па јас би одбрал 10 милиони евра. Оревче на гранче или оревче на врапче? Па јас на гранче би одбрал, да бидам искрен. Што мислиш за животот Горазд? Па јас мислам, дечки, дека животот е една авантура, како да кажам. Ме разбирате? Е па, добро, ќе ме разберете еден ден, така? И добро, дечки, мило ми е што ме гледавте, се гледаме во следното видео. Цу, цу, цу.